Во Штип ќе се одржи Суроварска вечер. Доследни на традицијата, жителите на населбата Железничка годинава ќе го запалат Василичарскиот оган. По 25-ти пат ќе ја организираат Василичарската или познатата Суроварска вечер. Ќе се скрши погачата со паричка, која според верувањето ќе му донесе среќа и кумство на оној кој ќе се падне, а со богата трпеза според обичаите со песни и ора околу запалениот оган ќе се благослови новата година да биде родна и берикетна. Оваа година по 25-ти пат ќе се организира Суроварската вечер или народно кажано Стара Нова година и ќе имаме традиционално секогаш ги покануваме сите граѓани на град Штип да бидат присутни и останатите кои мислат да повелат. Погачата или Василичарската погача ќе се крше во 19 часот. Веќе следниот ден, рано наутро, младите џамалари ќе тргнат по куќите со маски и стапови во рацете, пеејќи василичарски песни. Треба да ги истераат лошите демони од куќите на домаќините, за што ќе бидат дарувани од нив. Овој обичај е дел од нашата традиција и културно наследство што го оставаме на младите, велат организаторите. Секогаш сме на дево, младите ги имаме со нас, они сакат и доаѓаат, учествуваат во организацијата, целата поддршка пред се од нив имаме многу и утрето ќе одат на џамалари или сурвари, како ги викат, по населбата, тука не одат у другите места, само у нашата населба стриктно, кој што има ќе ги дарува. Маскирањето за Стара Нова година е традиција во овие краишта. Во делчевското село Ѕвегори годинава ќе се одржи манифестацијата Обичајот под маски, Ѕвегорска сурова. Со овие пагански обичаи се задржало верувањето кај народот дека ќе се заштитат од лошите и зли сили, поради некрстените денови од Божик до Водици. За да се одбранат од злото на овој ден, палеле огнови и околу нив пееле песни. Во средината на 20-тиот век, мислам дека од тогаш, од тој период потекнува ваквата традиција. Истата појава може да се каже дека и со бадникарското лепче, дека потекнува од тој период. Инаку, православна христијанска традиција, односно македонска традиција е да лепчето со паричка се меси на празникот Василица. Православните верници утре вечер ќе ја слават Стара Нова година, а задутре празникот Василица со кој се означува почетокот на новата година. Светата православна црква на почетокот на новата година се спомнува на обрезанието Христово и споменот на Свети Василиј Велики, кој за да ги израдува сиромашните во лебот што им го давал ставал паричка. Годинава МПЦ порача дека запалените огнови не се место за празнување, бидејќи обичаите не се во духот на христијанската традиција.